Тројца прилепчени загина утро во околу 7 часот и 40 минути во тешката сообраќајна несреќа која што се случи на патот Прилебитола во близина на селото Лагово, помеѓу возило марка Тојота со прилепски регистарски таблици, управуван од 42 годишниот НВ од Прилеп, каде со патници биле и прилепчаните АР и ФЈ, и товарно моторно возило Волво со скопски регистарски ознаки, управувано од 51 годишниот ГР од Битола. До несреќата дошло кога од засега непознати причини. Најверојатно се случил директен судир помеѓу двете возила и од сударот истите се запалиле. На лице место починале трите лица кои што се возеле во автомобилот Тојота. Како точно дошло до несреќата, се уште се испитува. Тројцата патници што биле во патничкиот автомобил се мртви. Од целината на ударот и автомобилот и камионот се опожарени. Најверојатна причина за оваа сообраќајна незгода е неприлагодена брзина според условите на патот. Како медицинска екипа, констатирална е смрт на три лица и едниот повреден, учесникот што бил во камионот, е итно пренесен во Обшата болница во Прилеп со телесни повреди. Против пожарната екипа на Прилеп интервенирала со 5 возила и 12 пожарникари. Во моментов се уште гори на местото на несреќата. Материјалот кој што го пренесувало товарното возило се предпоставува некој вид на сунгер, тешко се гаси. Во моментов исто така увидни екипи трагаат дали случајно во несреќата учествувале и други лица. Во 7:45 добивме пријава за камион кој што гори на автопатот Прилеп Битола кај местото кај селото Лагов. Тоа беше првичната пријава. Кога дојдовме на лице место, видовме дека не е само камион што гори, туку и патничко моторно возило, тоа се случило некоја сообраќајка во која што има и жртви. Точниот број не е уште утврден. Телата не се вадат, се дури да дојде јавен обвинител да се изврши увид од крим техника и да се утврди точниот број на мртвите луѓе. Сега, за сега, таква е ситуацијата. Значи сега само гасите? Да, и го обезбедуваме просторот, има и бензин и нафта истечено. Она е хибридно возило со литиумски батерии. Се надеваме дека нема да се случи експлозија и така натак. Во моментов увид вршат екипите на крим техника, полицијата и јавен обвинител. А на терен се уште се присутни екипите на итната помош и ТПП и Прилеп, кои што се обидуваат целосно да го изгаснат пожарот. За сега ова се првичните информации, а се очекува повеќе детали да има подоцна во текот на денот.